Активна имунизација со теренска вакцинација организира Здравствениот дом во Штип во рамките на Европската недела на имунизацијата, која секоја година се одбележува од 24 до 30 април. Здравствените работници од Штипскиот здравствен дом „Панче Караѓозов“ ќе ги посетат и градинките, каде што преку работилници, но и интерактивна игра со дечињата, ќе ги ослободат од стравот што го чувствуваат кога ги посетуваат здравствените амбуланти. Оваа година во организација на Министерството за здравство, Светска здравствена организација, УСАИД, УНИЦЕФ, имаме организирано повеќе активности. Здравствениот дом, со цел да ја одбележи активно неделата на имунизација, организираше теренска вакцинација. Услугата е наменета претежно за луѓе кои имаат оттежнат пристап до услугите, здравствените услуги, и оваа акција ќе трае до средината на мај. Покрај тоа, еве денес планираме акција да сме поблиску до нашите дечиња, значи со делење на рекламен материјал, на некој начин и нашите екипи се овде да бидат достапни да одговорат на сите прашања, доколку родителите имаат некои дилеми околу имунизацијата. Коцева Миланова вели дека едукативната кампања во изминатиот период во општината вроди со плод и доведе до зголемување на процентот на имунизација за сите редовни вакцини. Морам да кажам дека е зголемена свесноста кај родителите за значењето на имунизацијата за заштита на нивните деца. Ние во општина Штип имаме над 90% одзив скоро за сите вакцини, нешто послаб одзив, околу 87%, но еве потенцирам дека тоа е сепак над националниот просек. Имаме за МРП вакцината и овде обично не се работи за одбивање да се прима вакцината, туку одложување за примање на истата. Сепак најголемиот број од родителите редовно ги носат своите деца да ја примаат вакцината кога тоа е предвидено по календарот за имунизација. Здравствените работници апелираат родителите пред донесување на одлука за своите деца да се вакцинираат, да се базираат на сигурни извори, а доколку имаат дилеми, да се обратат во пунктовите за имунизација.